Ние одиме сами, цела година скоро зборувавме да формираме Фронт за спас на Македонија и контактиравме со одредени партии, но за жал нив не ги интересира спасот на Македонија, секој си гледа фотеља да си фати и си направија некои блокови помеѓу себе, некои сами наводно одат и така натаму. Не можевме да најдеме ништо заедничко, а мислевме дека ако направиме моќен блок, ќе можеме да се спротивставиме многу поуспешно и да земеме доста пратеници, за да не можат да го контролираат собранието, законодавниот дом, но тоа не се случи. Бидејќи ние како демократи сме чесни луѓе, имаме биографија, генерално ние не сме политичари. Тука имаме во Македонија одредена група на луѓе кои што цел живот се занимаваат со политика. Тие се борат многу за да седат на тие фотељи, бидејќи тие немаат од каде друго да заработуваат. Значи, тие луѓе се опасни за политика.